Баранова. Пошло не присады. Я с Гренской собратан, как благодарность на активистите от Сдружения Фрагилния Центра Порака Наша, кои дава максимални напори да го одржи во овој центар, единствен, профилиран од пред десетина и повеќе години оваков тип на девен центар лица со посебни потреби или интелектуална попреченост над 18 години, што е еден од многуте битни сегменти за инклузија на овие лица и ресоцијализација во нашето општество. Многу пати на вакви собини по повод чествување на датуми, доаѓаме сите ние од политиката. И ги користиме секогаш по некоја медиумска промоција. Меѓутоа, тоа е неколку дена, неколку сегменти во годината. Проблемот е што благодарение на вакви луѓе, како вас, успеавте да го доведете проблемот на равништето каде треба да се реши. А тоа е на ниво на држава и председател на локална самоуправа. Бидејќи без подршка од ресорните министерства и без стварање на амбијент од локалната самоуправа, не можеме да ги инклудираме овие луѓе во секој ден. Треба да ги даваме право на еднаквост, како што кажа во уводното излагање секретарот на Сдружение, и тоа зависи само од нас. Јас во мојата политичка кариера, која не е ни мала, се вклучувам активно како можам. Недоволно. Бидејќи оно што го даваме, знам дека не е доволно. Бидејќи знаеме дека бројот на лица со интелектуална и пречкиво развој е растеглив. По некои со поголем хендикеп, среден хендикеп, мал хендикеп, меѓутоа во секој случај тоа се бројка над стотици кои имат оваква потреба. За се ова треба многу внимание, трпение, активност и упорност. Од име на локалната самоуправа, мој лично име, од име на граѓаните, на кој мамо благодарам на сите луѓе, добронамерници кои помогна овој центар да живе овака како што живе, работи и успеавме да некој ниво да ги реинтегрираме и да ги доведеме во една ваква, во една ваква состојба, каде можеме да ги гледаме и да кореспондираме на такво ниво. Ке продолжиме со таков ентузијазм, со председателот на Советот разговараме за појачување на нашата активност, односно логистичка поддршка на овие дневни центри. И мислам дека во наредните години не само финансиска поддршка, ќе се вклучиме и во градење на архитектонските решенија за бариерите на овие лица. Тоа е наша обврска и наша должност према граѓаните, а особено према поминените на овие луѓе. Од моје име благодарам за поканата и среќен сум што сум повторно со вас. И не само на овие денови. Треба да бидеме многу често со вас и вие ке нас имаме многу турбулентни периоди на онова како да го конституираме ова сдружение, бидејќи позната е нашата работа, кога имаме супроставени блокови и така натаму. Меѓутоа, благодарение на упорноста, успеавме да излеземе на прав пат. Мислам дека више немаме пречки во комуникација. Работа ќе тече многу позитивно, со среќа на ке на руководството и со нови сили во нови победи. Да сте живи.